Грабежот во бензинската пумпа Житоил во Сиричино се случил во понеделникот половина час пред полноќ. Пет маскирани лица со возило Голф се паркирале пред објектот. Едниот од нив останал во автомобилот, а четворицата, од кои еден со пиштол, му се заканиле на вработениот да им ги даде парите, удирајќи го со клоци и тупаници. Чуварот на бензинската пумпа успеал да побегне од просторијата и да вика за помош, додека разбојниците започнале со пребарување, пронашле околу 10.500 денари и со парите избегале. Извршен е увид и се преземаат мерки и активности за откривање на сторителите. Од полицијата информираат и за случај на напад врз жител на Милетино, кој заедно со својот малолетен син бил на паркинг на булеварот Илинденска во Тетово. Настанот се случил вчера околу 18 часот. По излегувањето од маркетот, милеќанецот бил удрен со метален предмет од страна 23-годишен жител од Порој, додека другото лице со исто така метален предмет во рака стоело настрана. Нешто подоцна, напаѓачите се приведени. Разговарано е со нив и по целосното расчистување на сите поединости во врска со овој случај ќе се соочат со соодветни поднесоци. Како причина за нападот се наведуваат претходно нарушените меѓусебни односи на учесниците во инцидентот. Полицискиот билтен бележи и активности на надворешната канцеларија за криминалистички работи Гостивар. Контролирале четири објекти во Чегране. Во три од нив откриени и одземени се вкупно 10 покер апарати. Сопствениците на објектите се приведени и по целосното расветлување на сите поединости поврзани со поседувањето и користењето на апаратите ќе се соочат со соодветни поднесоци.